Фудбалерите на Ренова се нафрлија на судијата Груевски. 95-та минута. Како и да е, Академија Пандев забележува победа од 2 спрема 1 овде на стадионот Благој Статов во Струмица против таборот на Ренова. Ренова очигледно незадоволни се од она последна акција кога вели го изведе тој слободен удар, а веднаш потоа Груевски покажа или го означи крајот на мечот. Потсетување уште еднаш дека Ренова го отвори резултатот во 24-та минута преку Јусуфи, а преку Андре Стојчевски и Кристијан Велиновски, Академија Пандев дојде до победа од 2 спрема 1. Пријатно!